Лабораториските анализи ги чекаме уште, за жал, секој ден сме во контакт со лабораторијата, заедно со Државниот инспекторат за животна средина. Видите дека најдосно ќе ги имаме до понеделник. Секако утврдивме дека таму има незаконски действија. Носена е згура од пробиште во Скопје и оној кој што го направи у прекршокот, прво ќе се го санира прекршокот, а и ќе плати за прекршокот. Значи нема да дозволиме повторно во иднина повторно истата активност да се случува, не само во Скопје, туку и на локацијата каде што доаѓа. Каде што доаѓа згурата. Точно знаеме за што се работи, какви активности имало, само чекаме да видиме за каков тип на отпад станува збор.